Холдингот ЛАЗ, кој за македонскиот пазар ги произведе 80 нископодни градски автобуси, е заинтересиран и за учество во проекти при евентуална побарувачка за тролејбуси и за трамвај во Скопје. Когда мы начинали с вами работать, тогда... Кога ја почнавме соработката со Македонија, беше наведено дека во иднина може ќе треба да се развие една мрежа за производство на тролејбуси. Тролејбусот е економична експлоатација од еколошки аспект. При експлоатацијата, дел од енергијата што се користи се враќа во електричниот систем. Со оглед дека сега во Скопје се планира изградба на трамвај, ЛАЗ може да се јави како учесник и во тој проект. Според директорот на јавното сообраќајно претпријатие Скопје, Мишо Николов, станува збор за само почетни разговори, но ништо не е ставено на хартија и сѐ уште не се знае дали ќе се реализира ваков проект. Тоа се само разговори, меѓутоа ги знаете сите вие плановите на градот Скопје за трамвај, значи проектот за трамвај, студијата и така натаму. Така што тоа се само неофицијални, мислам, неофицијални разговори кои што не се сѐ уште ставени на хартија, не се знае дали ќе се реализира. Експерти од ЛАЗ беа во посета на ЈСП, при што позитивно ги оценија условите за експлоатација и сервисно одржување на 80 нископодни градски автобуси. Извршена е целосна испорака на автобусите, доставени се комплет резервни делови кои се користат при нивна експлоатација, а дадена е и двегодишна гаранција за секој испорачан автобус.